Бехтел Инка почнаа да градат во Македонија. Се случува во моментов и распит во јавното обвинителство, па тука сме со директорот на државни патишта и упростеми да разговараме за овие, но и за другите проекти кои што ги има јавното претпријатие. Директоре, ви благодарам на одвоеното време пред се. Ви благодарам и на вас што одвоите време за нас, да ви информираме и вас, па и граѓаните преку вашиот портал да знаат активностите во јавното претпријатие за државни патишта. Ќе почнем од најактуелното. Имаше од обвинителство став дека ќе викаат на распит во врска со она што значи надзор врз работата на Бехтел Јенка. Дали ви бевте повикани, дали дадовте исказ пред обвинителство? Значи, јавното обвинителство за организиран криминал веќе има отворено предмет за избор на надзор и консултант за избор на конзорциумот Бехтел Јенка. Има побарана целокупната документација од јавното претпријатие за државни патишта веќе е доставена кај јавното обвинителство. Исто така го бараше и договор со Бехтел Јенка и договор за Бехтел Јенка ние го имаме доставено во јавното обвинителство. Ние соработуваме со јавното обвинителство. Секоја документација што ја има побарано до сега на време е доставена кај нив и продолжуваме уште понатака во секој момент и што да барат, секаква документација што ќе барат или ако не повикуваат и на распит, ние сме подготвени да одиме на распит, бидејќи сакаме и во тоа што имаме кажано и тогаш јас како директор на јавното претпријатие и тогаш кога реков дека процедурата за избор на надзор и консулент за избор на конзорциумот Бехтел Јенка е спроведено според Законот за јавни набавки. Така, значи уште ве немаат повикано, бидејќи беше кажано од обвинителството дека ќе почнат со повикување на лица инволвирани во потпишувањето, односно тоа би значило дека тоа сте вие, бидејќи вие го потпишавте надзорот. И јас сум подготвен во секој момент, ако имам покана да се јавувам и се што имаме до сега, целокупната документација е кај нив и секакво барање што ќе има од страна на јавното обвинителство, ние ќе одговориме позитивно. Имаше еден дел каде што се зборуваше дека фирмата за долна облека била една од оние кои што се во надзорот. Од останатите фирми имаме фирма која што е блиска до Бранислав Димитриевиќ, кој што е вмешан во корупцијски скандал со Ерменија. Претходно кажавте и сега кажавте дека нема ништо спорно во надзорот, но еве имаме веќе предмет оформен. Ако се докаже спротивното, дали сте подготвени да го раскинете договорот и да барате нов надзор? Значи, кога зборуваме за избор на надзор за коридорот 8 и коридорот 10D, но и за сите други јавни процедури за јавни набавки во јавното претпријатие, јас ви тврдам дека ние и ги спроведуваме според Законот за јавни набавки. И за изборот на овој надзор за коридор 8 и коридор 10D, и јас ви тврдам и сега, но и тогаш, и јавно дека се почитувани сите процедури од Законот за јавни набавки. Ние, кога имаме процедура за избор, ние ја гледаме да се почитува Законот за јавни набавки. За нас е многу важно тие фирми што конкурираат за било кој проект, за било која процедура за јавни набавки кај јавното претпријатие за државни патишта, комисиите што се формираат и што ги евалуират сите тие понуди, тие ги гледат дали ги исполнуваат условите за тие процедури што тие имаат доставене понуди. Врз основа на сите тие барања, според Законот за јавни набавки, според спецификацијата за секоја процедура, се гледа дали се исполнуваат условите, дали тие компании и се лиценцирани за извршување на тие задачи што се бараат според некоја спецификација. И за овој предмет, и јас ви тврдам дека сите тие компании што беа во конзорциум со ИРД од Италија ги имале сите тие лиценци за вршење на надзор за коридор 8 и 10. Бидејќи ПТИСА беше меѓу фирмите кои што владата претходно имаше дадено негативно мислење, па потоа се тргна негативното мислење.
Но јас изборувам во момент кога се отварат понудите, дали тие компании ги исполнуваат условите. Во тој момент, според Законот за јавни набавки, сите тие компании што беа на конзорциум ги исполниле условите за таа процедура. И кога ги исполнуваат условите, ние сме должни да ги елаборираме сите тие понуди што се во еден процес каде што беше и за избор на надзор и консултант за коридор 8 и 10D. Во тоа насока јас ви тврдам дека процедурата за избор на надзор и консултант за коридор 8 и коридор 10D се одвиваше според Законот за јавни набавки. Значи и фирмата за долна облека која што добила за 3 дена или 4 лиценца, вие гледате само дека ја има лиценцата, не гледате За нас претходно е што и како. важно, за комисијата што врши евалуација на тие понуди, е важно во моментот кога се отварат понудите, дали фирмата има лиценца за да го спроведе еден процес кој што беше надзор. Ако се потврдува дека фирмата има лиценца за тоа, бидејќи ние како јавното претпријатие за државни патишта не сме институција што даваме лиценци. Ние ги гледаме дали компанијата што има конкурирано, е лиценцирана. Ако е лиценцирана, ние не можеме да го отфрлиме. Ние мора да го почитуваме Законот за јавни набавки. Законот за јавни набавки е стриктен, дека во моментот кога се отвара понудата, дали компанијата е лиценцирана за таа постапка. Ако компанијата е лиценцирана за таа постапка, ние не сме истражни органи да проверуваме што пред тоа со што се бавеше таа компанија пред тој ден. Ние гледаме дали е способна. Дали е способна, тоа се потврдува со лиценцата што ја има доставена секоја компанија. И ние не сме истражни органи и не сме должни и не ни дозволува Законот за јавни набавки, бидејќи за избор на такви компании ние мора да го почитуваме Законот за јавни набавки и ние мора стриктно да го почитуваме тој закон. Добро, уште еднаш само ќе ве прашам, бидејќи не ми одговоривте конкретно, дали сте подготвени да го раскинете договорот ако обвинителството сепак најде нешто? Ние ќе постапиме според одлуката на јавното обвинителство за организиран криминал. И секогаш ќе ги почитуваме нивните одлуки. Добро, докаде е работата на Бехтел и Инка? Од денот на подпишувањето на договорот со Бехтел и Енка, ние интензивно си работиме на спроведување на тој закон, бидејќи ние веќе имаме нов модел на градење на патиштата во Република Македонија. Врз основа на тоа, гледајќи сите други проекти што се одолго трајат на реализација, како што е Кичево-Охрид, па после експресниот пат Рамковце-Кривопаланка, експресниот пат градско Дреново-Фариш, каде што имаме стварно застој на сите овие проекти, каде што ние детектиравме дека проблемот кај сите овие проекти е проектна документација, бидејќи сите овие проекти се граделе и се градат со црвен фидик, и ние дојдовме како јавно предпријатие, заедно со Министерство за транспорт и врски и со владата, на заклучок дека ние треба да смениме модел за да ги изградиме нашите патишта побрзо. Врз основа на таа одлука, ние одлучивме да го смениме моделот и тој модел е сменет со склучување на договор со Бехтел и Енка. Овој модел е модифициран фидик, каде што ние за овие 5-6 месеци веќе имаме проекти, веќе имаме елаборати за експроприација, веќе имаме и проценка на сите тие парцели каде што ќе поминат трите делници, прво Тетово Гостивар, Бојкочане и Прилеп Битола. Веќе се доставени сите овие урбанистичките проекти во Министерство за транспорт и врски. Очекуваме следната неделя на седница на влада да поминат и урбанистичките проекти, каде што ќе почнеме одма и со експроприација на земјиштата каде што се приватни земјишта. Истовремено сакам да ви информираме, веќе имаме
и градежни активности и на трасите, каде што веќе се отварат пристапните патишта, веќе се сечат и шумите. Имаме одлична соработка и со Министерството за земјоделство, и со македонски шуми, и со Биро за вештачење, и со Биро за имотни правни работи, и со државниот правобранител. Секоја недела се собираме и гледаме што побрзо да го завршиме со експроприацијата. Веќе се детектирани сите тие парцели што се државни парцели, каде што ќе почнеме прво на државните парцели, па после ќе продолжиме каде што каде што ќе вршиме експроприација, така што со овој модел ние паралелно ги одвиваме и проектирањето, и експроприацијата, и геоменичките испитување, и градежните работи. Тоа значи дека овој проект со ова динамика што ја тераме сега и динамиката што очекуваме и следната година до 31.12.2027 година ќе можеме да патуваме на автопатиштата во коридор 8 и коридор 10D. Да, тоа ми беше следното прашање. Дали сте сигурен дека за 4 години и месец, мислам дека од прилика остана уште толку време, дека ќе може да возиме по коридорите? Јас сум убеден во тоа, и јас сум сигурен во тоа, од динамиката и од средбите што ги имаме, и со формирањето и посебниот тим во јавното предпријатие, каде што секојдневно се комуницира со представниците од Бехтел и од надзорот и консултантот, значи јас сум убеден дека на 31.12.2027 година овој проект ќе биде завршен. Прилеп Битола до каде? Исто така и Прилеп Битола, значи кога зборуваме со Бехтел и Енка, зборуваме за сите три делници сега што веќе имаме почнати. Очекуваме за 2 недели ќе имаме и градежни активности каде што во Прилеп Битола веќе е детектиране 3 километри каде е државно земјиште за 3 километри. За 2 недели таму ќе имаме и градежни активности каде што ќе можеме и сите ние заедно да одиме и да ги гледаме градежните активности и Прилеп Битола. Требеништа Струга Ќафасан, дали најдовте решение, дали ќе поминуваме, дали ќе се спојуваме со тунел со Албанија или ќе остане некој друго решение? Значи, Требеништа Струга Ќафасан, ние, според договорот го имаме од Требеништа до Струга Ќафасан. Но, врз основа на сите наши истражување од страна на Северна Македонија, но и од страна на Албанија, бидејќи и тие веќе почнале да го изградат автопатот од Елбасан кон граница, каде што очекуваме, и јас прошла недела имав една средба со директорот на патиштата во Албанија, каде и тие очекуваат до крајот на 2027 година и тие да го пуштат на употреба автопатот од Елбасан до граница, и ние сме во постојан контакт со нив и веќе најдовме едно решение со тунел да имаме поврзување помеѓу Струга и Либраш од другата страна. Веќе на другата страна има истражување. Од нашата страна ние ќе имаме воветна работа на 4-та делница Требеништа Струга Ќафасан во декември. Затоа се договоривме со директорот на Албанија кај 10 или 12 ноември да имаме една средба нашите проектанти, представниците од Бехтел, од ЈПДП и од страна на Албанија, од патиштата во Албанија, и да имаме една средба каде што ќе треба да ги разгледаме сите тие заеднички точки и кај ќе биде тунелот, бидејќи се очекува да имаме еден тунел кај што ќе има должина од 5 до 6 километри. Зависи од надморската височина што ќе влеземе во тунел. Затоа сите овие детали ќе ги знаеме после состанокот што ќе го имаме, бидејќи веќе тие имат избрано таму и проектант што ќе проектира до заедничката точка со Албанија. Кога ќе ги разгледаме сите овие детали, техничките детали, точно ќе знаеме колку ќе биде должината на тунел. Значи, многу е веројатно да имаме граница со тунел. Многу е веројатно да имаме граница со тунел, каде што со тој тунел ние ќе го скратиме патот до Тирана за 20 до 25 километри. Што значи дека
многу ќе се скрати патот, а тоа ќе се скрати патот и до пристаништото до Трач. Добро, освен минирањето на коридорот 8, кажавте дека имаме и пристапни патишта веќе што почнуваат да се градат. Дали друго нешто може да се види на терен дека се прави? Сега моментално ние ги имаме само пристапните патишта, бидејќи теренот што од Гостивар до Бојкучане е тежок терен, затоа мора прво да се отварат пристапните патишта, па после кога ќе почнеме со трасата, со отварањето на траса, материјалот што ќе го вадиме од таа делница ќе го носиме на делницата од Гостивар до Тетово, бидејќи таму треба да имаме насип, затоа прво ние се спремаме за пристапните патишта, после кога ќе влеземе и да отвараме траса и да отвараме целокупната траса, бидејќи треба и овој момент се врши и геомеханичките испитување, и отварање на траса, и сечење дрва, значи овие се нормални процедури каде што ќе можеме да имаме после и повеќе фронт за работа. Исто така за пристапните патишта веќе имаме активности кај Прилеп Битола. Прилеп Битола ние веќе го имаме детектирано 3 километри каде е државен имот, кај што можеме одма да влеземе и со активностите. Исто така и Кичо и Гостивар Бојкучане веќе имаме детектирано, знаеме кој е државно земјиште, но истовремено ние треба да вршиме и експроприација. Но најважно е дека со овој модел ние нема да имаме застој. Ние секогаш ќе имаме фронт за работа. Колку ќе чини експроприацијата, дали имате конкретна сума? Значи, конкретна сума многу е тешко да се предвиди колку ќе чини експроприацијата. Да, но имате сигурно некоја сума. Значи, според физибилити студија што беше изготвена од страна на факултет и Грант Тортон, ние имаме околу 270 милиони евра целокупната експроприација што треба да кошта на сите 4 делници. Тоа е само предвидени средства. Значи може да надмине. Тоа може или да се надмине или да бидат помалце. Бидејќи таму е предвидено, например, Бојкучане од Требеништа струга Ќафасан да одиме до граница Ќафасан, сега ќе го ја смениме, ќе одиме на тунел и таму ќе платиме сигурно помалце за експроприација. Тоа значи дека прва тоа, втора тоа е дека зависи од проценката што ќе имаме од проценителите, па зависи после тоа дали ќе се согласуваат сите собственици на тие парцели. Многу пати можам да кажам дека 70 или 80% од собствениците сакаат да си одат на суд и да барат и повисоки цени. Тоа е друга процедура кај што ние не можеме да влиеме, бидејќи таму се другите институции кои ја вршат таа експроприација, каде што е Биро за вештачење, Биро за имотни правни работи и државниот правобранител. Тие ја вршат експроприацијата, после на крај ние како јавно предпријатие за државни патишта ги плаќаме сите тие целокупната експроприација. Да, ама со овој закон сега може вие да почнете да градите, односно Бехтелиенка ќе си гради, а тие парници ќе се одвиваат паралелно со градбата. Да, апсолутно. Значи, ние кога вршаме за експроприација, ние ќе бидеме во тек за 4 години. Ние, ако сакаме што побрзо да ја извршиме експроприацијата, но не е таков лесен процес извршување експроприацијата. Затоа ние одиме паралелно. Секако ние имаме, сега се спремаме сите државни институции да најдеме модуси што побрзо да ја вршиме експроприацијата, што повеќе фронт да има возможиме на Бехтелиенка, бидејќи Бехтелиенка веќе ја донесеме организацијата во Македонија, ја имаме организацијата и само ќе треба да стартуваат за поголем капацитет на трасите. АК Инвест, Eurovia и Стентон Градба. Тие беа фирмите македонски кои што беа одбрани како подизведувачи на Бехтелиенка. Имате ли информации кои други градежни компании се или ќе бидат ангажирани? Според мојата информација, бидејќи според мојата информација, Бехтелиенка има до сега контактирано со околу 37 или 38 компании во Македонија. И со нив тие се договарат и склучуваат договори со сите градежни фирми. Според посебниот закон,
за Бехтел и Енка што го склучивме и договорот, таму членот е предвиден 51% од нашите капацитети, наши ресурси да ги искористи Бехтел и Енка. И нашата цел е тие да ги искористуваат сите наши капацитети и од градежните фирми и вработувањата што треба да ги земе Бехтел и Енка. Затоа ние веќе се договоривме со Бехтел и Енка, тие организираат саем за вработување на неколку градови. Сега имам прилика да ги повикам сите граѓани да се пријавуваат и во Скопје. И во Скопје има 3 пунктови, каде што 2 недели ќе бидат тие 3 пунктови. Секој може да се пријави, да достави CV на имејлот што го има објавено Бехтел и Енка, и тоа вработување си оди преку Агенција за вработување на Република Северна Македонија. До сега, според тоа, бидејќи јас вчера бев со представниците на Бехтел и Енка на терен на делницата од Кичево до Бојкочане, според нивната информација има околу до сега пријавени околу 740 пријавени со CV. Од следната недела тие ќе почнат да ги повикуваат сите на интервју, и јас ги повикувам сите тие што сакат да се вработуваат, нека се пријават, нека достават CV. Истовремено, во таа имејл адреса секоја градежна фирма може да достави барање за контакт со Бехтел и Енка. Тие се отворени да зборуваат и да склучуваат договори со сите наши компании. Нашата цел е сите компании да склучат договор со Бехтел и Енка и сите да работат на овие многу важни коридори за Македонија. Второ, сајмот за вработување дали го даде оној резултат кој што го очекувавте? Ние очекувавме до сега 2000 луѓе да бидат ангажирани од Македонија од страна на Бехтел и Енка. Затоа ние ги повикуваме сите наши граѓани, тие што сакат да се вработуваат, да се пријавуваат и да се вработуваат. Но од другата, затоа ние, јас кога зборувам со представниците од Бехтел и Енка, јас се повикувам на членот на законот и на договорот што го имаме припишано, дека тие треба да ги ангажираат сите наши ресурси. Затоа ние ги повикуваме сите наши граѓани, ги повикуваме сите градежни фирми да се пријават, да достават CV кај Бехтел и Енка и да одат и да склучат договори со нив. Бидејќи нашата цел, мојата како директор на јавно предпријатие и на Министерството за транспорт и врски, па и на владата, да се користат сите наши ресурси што ги имаме како држава. До каде е вечниот пат Кичево-Охрид? Кога зборуваме за Кичево-Охрид, тој не е наследен проект со години, што ние од моето доаѓање тука даваме големи напор и труд што побрзо да заврши тој проект. Еден од тие примери каде што врз основа на еден лош проект влегуваш на реализација и после си излегуваат само проблеми каде што треба ние секојдневно да решаваме проблеми или секојдневно да гасиме пожари на сите страни. Тој проект кој почна во 2013 година требаше да се препроектира во 2018 година, и кога дојдов јас во ноември 2020 година имавме 71 инфраструктурен проект за косини неодобрени од страна на Министерството за транспорт и врски. Заедно со министерот за транспорт и врски Почварски, ние направивме работни групи каде секојдневно ги разгледавме сите тие и ги одобривме сите тие инфраструктурни проекти од страна на Министерството за транспорт и врски. Од јавното предпријатие за државни патишта требаше повторно да влегуваме во експропријација. И дадовме се да се отвори голем фронт за работа. И тоа го возможивме кон изведувачот, како што знаете, изведуваше Синохидро Кина. И имаме и други подизведувачи, каде што е Илинден и Грани. Ние веќе им овозможиме голем фронт
за работа, ние имаме контакти, секој дневни контакти со нив како јавно предпријатие, имаме одговорни инженери за тој проект, имаме заедно со министрот за транспорт и врски, секој месец сме имали и состановци, бевме и на терен. Значи, ние даваме се од себе што побрзо да заврши тој проект. Од другата страна, мора да информираме и граѓаните дека иако ние ги облаживме сите тие косини, 71 тие косини, бидејќи тогаш имаше слечиште, за жал на 11 пак имаме слечишта. Каде што треба поново да ги разгледаме и поново да ги решаваме, бидејќи се работи за безбедноста на патот. Затоа ние како јавно предпријатие во комуникација со градежен факултет размислуваме и веќе да најдеме и трето мислење и други меѓународни експерти да видиме и да ги гледаме и да дојдеме до решение на кој начин и како треба да ги решаваме тие слечишта што се јавуваат пак. Значи, иако ние даваме се од себе, што побрзо да го завршиме тој пат и тоа е како пример дека ние еден од многуте примери каде што ние одлучивме да одиме и да го менуваме концептот на изградба на патиштата. Бидејќи што побрзо да имаме подобри патишта, подобра патна инфраструктура, ќе имаме и поголем економски развој во државата. Да, и сега кога одиме од друга страна кон Прилеп или кон Битола, може да видиме по патот некој тунел изграден од левата страна, нешто спремно за градење од десната страна. Што се случува па на овој пат тука? Од градско Дреново се финансира од европски средства, тоа е ИПА фондовите, и очекуваме до март следната година да го завршиме тој пат. Таму е ангажиран Штравак. Од другата страна, од Дреново до Фариш, веќе е ангажиран Синоидра. И таму очекуваме до март, мај следната година да го завршиме и таа делница. Предизборно да бидат завршени. Па ние гледаме и побрзо да биде, ние не се поврзуваме со изборите, ние гледаме според договорот што ги имаме подпишано, иако ние веќе вршивме големи напори што побрзо да бидат завршени, иако имаме голем напредок од тоа, бидејќи и на тие две делници ние требаше повтор пат да се проектира. И најголемата болка кај сите овие проекти се косините. Значи, проблемот се косините, и јас, каде што сум бил на две стручни конференции за патна инфраструктура и тоа го потенцирав таму кај што беа и професорите, и проектантите, и надзорите, и изведувачите, дека најголемата болка кај патна инфраструктура, на изградба на патна инфраструктура во Македонија се косините. Затоа ги замолив сите ние да најдеме решение. Ете, сега се организира уште една конференција од страна на Стопанска комора за градежништво во Орид на 2, 3 и 4, каде што и ние и даваме своја подршка за ова конференција, каде што ќе можеме, каде што ќе бидат и изведувачите, и проектантите, и надзорите, и професорите, и да ги отвараме сите овие теми, каде што ние како држава, како општество, како фела, мора да најдеме решение. И мора да гледаме сите овие проблеми што ги имавме на овие 30 години, да ги надминеме и да смениме концепт каде што веќе го сменивме со Бехтел и Енка, и да не се повторуваат повеќе вакви проблеми што ни се јавуваат кога ние ќе почнеме еден проект. Само што почнуваме проектот, одма ни се јавуваат проблемите со проектирањето. Затоа јас апелирам и кај фелата, јас апелирам и кај ревидентите, јас апелирам и кај проектантите, но истовремено веќе ќе се донесе и нов закон за градба, каде што треба да се прецизираат и да се стават и другите мерки, ако не како што треба проектот, некој треба да сноси
одговорност за ова, бидејќи ние како јавно предпријатие, па и државата, плаќа повеќе, бидејќи големите проекти што ги имаме, ние се финансираат од страна на кредитите и ние плаќаме повеќе за неизвлечени средства и плаќаме повеќе камати што не завршуваат на време овие проекти, но истовремено и граѓаните не може да патуваат на подобра патна инфраструктура и побезбедни да патуваат на патната инфраструктура во Македонија. Добро, еве сега кога сме веќе кај тој дел побезбедно, имаме пат Катланово до Велес. И сега тој пат на едно место е 6 метри, на друго место се стеснува на 4,5 метри. Тоа го имаше објавено веќе колегата Орце Костов кај нас, па еве да ве прашам зашто се случува тоа на пат каде што нели треба да не носи кон езерото во Велес, треба да нонесе до Велес. Имаме некои си стеснување каде што не можат буквално да се разминат два автомобили. Знам, информиран сум. Тој пат се реабилитира. Значи, имаме проект за реабилитација. Треба да има разлика помеѓу реабилитација и реконструкција на пат. Кога имаме реабилитација на пат, тој пат се реабилитира на тие граници што веќе на постојаниот пат. И тамо за Велес Катланово е проектот за реабилитација и не е за реконструкција. И врз основа на тој проект за реабилитација, значи тој пат бил и порано во таа ширина, некаде 6 метри, некаде и 5 метри. Бидејќи има и други објекти на страна, како што се тротоарите, хотелите и не знам што други објекти има, или некој мост што е потесен. И затоа тогаш кога го проектирале за реабилитација. Кога веќе влегуваш, јас сум бил и на терен заедно со министрот за транспорт и врски, и јас лично кога го гледав дека патот некаде е 5 метри, некаде е 6 метри, ама ние веќе бевме на реализација на тој проект и не можевме после да го смениме од реабилитација на реконструкција, бидејќи кога имаш проект за реконструкција треба други процедури, дозволи од страна за урбанистички проекти, па после влегуваш на експроприација и тогаш кога влегуваш на еден проект, ти мора да почитуваш тој проект што го имаш. Затоа тој пат некаде е 6 метри, некаде е 5 метри, бидејќи тој е државен пат, тој државен пат е така како што бил порано и после 50 години јавното предпријатие државни патишта влезе да го реабилитира и го реабилитираше според таа ширина што беше тој пат и порано. Ви благодарам, директоре, на разговорот. Ви благодарам и на вас. Вам почитувани, ви благодарам на вниманието.